Бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Метео Велес, 23 септември 2021 година. До недела ќе има доста топло време во текот на попладневните и предвечерни часови. Петок, сабота, недела, па и понеделник максималните ќе достигнат некаде до кај 33-тиот, 34-тиот, можеби пикот врвот и 35-тиот степен. Утрински ниски температури и до нула и под нулата, можеби минус 1 степен во текот на утрешниот ден, петок, потом малку ќе се подкачат. И за понеделник се очекуваат некои промени, малку врнежи, еве гледаме дека би имало и врнежи локални и во понеделник попладневните часови према вторник. Знаете, сината боја што покажува, послаби врнежи, зелената појаки врнежи, жолтата уште појаки врнежи, некаде локалните врнежи може да бидат и со порен карактер. Ова е за вторник. Еве и за среда гледаме понекаде дека ќе има локални врнежи, грмежи, грмотевици, зелената боја го покажува тоа. И петок исто така ќе има врнежи. Значи, наредната недела некаде од кај понеделник кон вторник и вторник понатаму ќе биде променливо времето и со доста, доста пониски температури. Тоа може да го видиме на она лента што врти, покажува дека температурите ќе се спуштат максималните некаде околу 20 и нешто над 20 степен во текот на следната недела, а реков, до крајот на неделата и нешто понеделник температурите ќе достигнат и до кај 33, 34, па можеби и 35 степен. Ете такво време во текот на следните неколку дена во Македонија. Метео, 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 Велес, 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 Велес.